Го одложивме денешното рочиште во кое ми се суди за одавање на државна тајна, затоа што мојот адвокат Драган Пешевски побара увид во предметот. Судиката тоа го прифати затоа што сепак не може да се одвива едно рочиште без да се направи увид во самиот предмет, особено ако се знае дека овој предмет и самиот е нели класифициран затоа што се работи за одавање на државна тајна. Следното рочиште не е за 23 ноември. Верувам дека судот ќе се одважи и верувам дека ќе го отфрли ова обвинение од страна на обвинителот Јован Серафимовски, затоа што самото обвинение содржи барање за цензура на слободата на изразување. Јас не оддадов државна тајна, јас оддадов државен интерес. Јас напишав текст, подкрепен со докази, во кој јасно се гледаше како се селектираат кадри во Управата за безбедност и контрразузнавање, односно во идната агенција за национална безбедност, АНБ. Верувам дека судот ќе се одважи, ќе покаже прозападни вредности, ќе покаже продемократски и прослободни вредности и дека ќе на крај ќе добијам ослободителна пресуда за тоа што повторувам, јас не издадов државна тајна, туку издадов злоупотреба на тајните служби во Република од сега веќе Северна Македонија.